Здраво, Зоране, како си? Добро. Одлично, да. Drago mi je da vas vidim, dobrodošli. Drago mi je što sam opet ovdje. Како било јуче? Супер. Прво да се заблагодарам, ми беше чест да бидам овде присутен на покана на Нови Сад, на граѓаните на Нови Сад, на граѓаните на пријателска Република Србија, секако заедно со луѓе од Советот за регионална соработка, од организацијата Рајко, универзитетски професори, но овде сме заради младите. Јас верувам дека дадовме придонес преку споделување на нашата визија за целиот овој регион, за европеизацијата на регионот, за нашата поголема соработка, за сите можности кои што се отвараат пред нас. Имавме прилика да испорачаме предизвик пред младите да се вградат во процесите, да учествуваат во процесите, да ги зграпчат трансформациите на сето она позитивно што ќе се случува во регионот, затоа што иднината, но и сегашноста припаѓа на младите луѓе. Верувам дека ќе бидат се повеќе и повеќе активни чинители во овие позитивни промени што се случуваат во целиот овој регион, пред се во унапредувањето на регионалната соработка и нашиот пат во интегративните процеси. Потенцијалите се огромни, можностите се огромни. Ние токму од овде, од Нови Сад, на иницијатива на претседателот Вучиќ, отворивме една ново поглавје, така да кажам, во регионалната соработка на сите земји од Западен Балкан или овој дел од Југоисточна Европа. Верувам дека сето тоа ќе даде добар предизвик и можност и мегдан за младите луѓе да бидат се повеќе и повеќе вградени. Конечно, мораме сите да се менуваме, ако навистина сакаме да имаме европски вредности овде, да има владеење на правото, да има јасно видлива борба против корупцијата, да има добро здравство, добро образование, добра информатичка поврзаност, односно да бидеме како развиениот дел од светот. Тоа можеме да го направиме ние сите и ќе ја користиме секогаш секоја ваква прилика да дадеме придонес, заради тоа што низ дијалог, низ пријателство, низ соработка, а секако со давање пред се и над се на шанса на младите луѓе, верувам дека ќе ги забрзиме севкупните развојни процеси во овој дел на европскиот континент. Благодарам уште еднаш на организаторите, на целата покана. Мене ми е задоволство што присуствував на овој младински форум овде во Нови Сад.